Утрински стихови од Библијата. 2 март. Радувајте се на даровите на животот. Заповедај им на богатите на овој свет да не бидат горделиви и да не се надеваат на непостојаното богатство, туку во живиот Бог, кој ни дава изобилно сѐ за наслада. Прва Тимотеј 6:17. Бескрајната љубов на Откупителот му дава животни дарови на секое човечко суштество. Храната, облеката и засолништето, телото, умот и душата, сето тоа е придобиено со неговата крв. Целата сила е дадена во неговите раце, за да може да им дарува богати дарови на луѓето. Секој ден се опкружени со докази на Божјата љубов. Секој ден уживаат во даровите на неговото провидение. Планот на откупувањето започнува и завршува со дар. Зашто Бог толку го возљуби светот, што го даде својот единороден син. Круна пак на благословот е дарот Божји, живот вечен преку Исус Христос, нашиот Господ. Тој ни го дал оној кој е светлина и величество на небото, и со тоа ни ги дал сите небесни богатства. Исто колку што ни ветил за животот што ќе дојде, тој ни дава чудесни дарови и во овој живот. Како поданици на неговата милост, тој сака да уживаме во сѐ што ги облагородува, развива и воздига нашите карактери.